Со свечена приредба денес осум првачиња од приградската населба Три Чешми ја започнаа учебната година во подрачното училиште при Општинското основно училиште Гоце Делчев. На нивниот прв училишен ден присуствуваше и градоначалникот на општина Штип, примариус магистер Илчо Захариев, кој им додели пригодни подароци. Захариев ги истакна сите активности кои во текот на летниот период се реализирани во училиштата во општината, неопходни за добар успех на учениците. Значи, се потрудивме да ги подобриме условите во самите училници. Инвестираме во скоро сите спортски сали, ги средивме тоалетите во спортските сали со обликувалните, а инвестиравме во многу спортски терени во сите училишта. Така да во село Чардаклија деца сега ќе имаат и спортско игралиште, такво ќе има и во село Шварлија. Завчера го асфалтиравме игралиштето во селото Селце. Во населбата Тош Арсов ги асфалтиравме двете игралишта, ја реновираме и спортската сала. Тоа се случува во Димитар Влахов, Славејко Арсов, во основното училиште Ванчо Прке, во Димитар Влахов реков, и за мене е уште позначено во селото Лакавица, децата ќе добијат спортско игралиште. Периодот пред почетокот на учебната 2016-2017 година, раководството на Општинското основно училиште Гоце Делчев со сопствени средства го уредија дворното место со бекатон плочки, а некогашен ученик донираше летниковец. Директорката на училиштето истакна дека задоволството при уредувањето на дворното место било поголемо поради зголемувањето на бројот на првоодделенците. Значи, ако минатата година пет ученика седнаа, оваа година седнаа осум ученика и им посакувам многу успех, многу здравје, радост, успешна учебна година. Од големо задоволство и значење е овој ден, освен за првачињата, за сите нас, за учениците, за жителите на населба Три Чешми, бидејќи долгогодишниот сон, очекување за уреден училишен двор стана реалност. Сакала да истакнам дека изградбата на летниковецот е обезбедена од спонзорство од наш бивш ученик, Бобан Николов, и сметам дека тој ќе биде пример за идните генерации да, освен тоа да бидат успешни во своите професии, да бидат хумани и да не заборават на училиштето од каде што потекнуваат. За разлика од минатите години, кога имаше помал број на првоодделенци, пораст на бројката на новозапишани првачиња е забележан и во општина Делчево, каде во двете општински основни училишта се запишани вкупно 155 првачиња. За првачињата општина Делчево обезбеди скромни подароци. 64 првачиња се запишани во учебната 2016-2017 година во нашето училиште. Учебната 2016-2017 година започна во реновирано училиште. Училиштето е енергетски ефикасно, со целосна нова столарија и нов училишен кров, нова громобранска инсталација, така што училиштето од денес е енергетски ефикасно. Им подаривме скромни подароци со цел да им посакаме многу среќа, здравје и успех во оваа учебна година. Имаме повеќе запишано дечиња во училиштето од него во минатите години. Посакуваме многу среќа и успех во школувањето. Денешниот ден беше прв учебен ден и за децата во детските градинки. Во детската градинка Вера Цировири Трена во Штип за учебната 2016-2017 година запишани се вкупно 685 дечиња, распределени во 31 група. Оваа година ја започнуваме со реновирани занимални, занимални каде што видовме дека има потреба од интервенција, градежна интервенција, и нормално воспитувачките и негователките се спремни и желни да им го пренесат нивното знаење на дечињата.